дечки. Денеска ќе ви кажувам како во Scratch да направите своја игра. Прво треба да ја инсталирате играта или Google само да напишете Scratch и таа ќе ви се отвори. Вака треба да ви изгледа. Прво ќе одите во Events. Тука ќе го земете вака и ќе го повлечете ова. Вака да ви дојде. Потоа идете во Control. Ќе земете Forever. Одите во Motion. Го земете ова Go to Random Position. Па ќе идете во Control, ќе земете Wait 1 second. Е, што направивме сега? Сега направивме мачето, го земе зеленото знаменце, мачето да ни оди на различни страни, да ни оди на различни страни по 1 секунда. Значи, 1 секунда ни стои во место и после се менува. Следно што треба да направите е да идете во Events и да го земете ова. После тоа ќе идете во Variables, Make a variable и тука ќе напишете што сакате. Еве, поени, на пример. И ќе стиснете ОК. Е, сега ова поени ќе стиснете Change my variable by one. Ќе одите тука, ќе стиснете на ова. Кога ќе одите, стиснете поени. Гледате како тука, како овдека, ви се наместија поени. Сега, ако сакате мачето да ви, на пример, звукови да ви прави кога ќе го кликнете вака, еве, гледате, го кликам и ми се менуваат поените. Кога сакате да го кликнете, тоа да ви направи звук, одете Play Sound, овдека во Sound и Play Start Sound Meow. И се прави мяу. Добро, окей. Следно, само да намалам малце, што прегласно. Сега, мачето прави мяу. Следно, што многу важно што треба да направите, е овие две да ги оставите на страна. Одиме пак во Events. Ова го земаме. Green flag clicked. Одите Show. Го земате Show, ставате тука за мачето да ви се појави. После тоа одиме во Control, не, во Variables, sorry. И тука го ставаме Set поени to zero. После тоа земате овдека Make a variable, пишувате време. Sorry, sorry, Т, извинете. Грешам. Одите, земате вакво. Тука ставате време. За да ви се рачуна и времето. После тоа одите во Events, во Events, sorry, идете во Control и го земате Repeat. Repeat infinitely. Е, ова го земате. Тоа сега ви овозможува тоа да се случува колку време. Во Operators, sorry, не знам. Одите овдека, го земате ова, ставате овдека. Овдека колку време сакате? Еве ќе ставиме 20 секунди. Идеме сега во Variables и земаме време. Откога ќе го земеме времето, го ставаме во ова овдека. Сега идеме исто во Variables и земаме Change my variable by one. И сега тука ставаме време. Откога ќе го завршиме ова, треба да одиме во Control и да ставиме Wait 1 second. Овде, над ова. Тоа го завршивме и ни фали уште еден wait 1 second под. Одиме во play sound. И овдека си ставате вие кој саунд сакате, можете и да си снимите. На пример, game over да ви вика или нешто, дека играта завршила. Одите hide, прво одите во looks, па одите во hide, го ставате hide и одите во, мислам дека control, да, во control и го зимате stop all. Е сега, бидејќи сакате, нели, да не биде вака празно, зимате, овдека стискате и еве ќе најдеме некоја интересна, смешна средина. Еве moon ќе ја земеме. И мачето го ставаш каде сакаш. Е сега, ќе стиснеш зелено знаменце, тоа ти почиња. И се ти треба да го кликаш мачето. Да го кликаш мачето, а тука ти тече времето. За колку време имаш мачиња да стискаш. Тоа е тоа, дечки, од денешното што сакав да ви го кажам. Се надевав уживавте и нешто научивте. А ние се гледаме во следно видео. Чао!